ВМРО-ДПМНЕ во Битола се распарчи на три дела. На една страна е градоначалникот Тони Коњановски и неговите приврзаници, на друга страна се советниците од ДПМНЕ и коалицијата, а на трета страна е Општинскиот комитет во Битола. Расколот во ВМРО-ДПМНЕ се случи после дебаклот со собраните потписи за поддршка на Силјановска. И покрај сите притисоци кои ги правеа, не ја добија очекуваната поддршка од битолчани. Два дена подоцна, советниците од ДПМНЕ и коалицијата му свртеа грб на градоначалникот Тони Коњановски. Не гласаа за завршната сметка што тој ја предложи, а 2,5 години го фалеа дека фантастично работи. СДСМ и коалицијата во Советот на општина Битола нема да дозволат Битола да биде заложник на расколот на ВМРО-ДПМНЕ и ќе ги заштити интересите на граѓаните. ДПМНЕ не може да донесе никаква позитивна или суштинска промена кон подобро. Иако имаа 2 години локална власт во Битола, не направија ништо. Во ДПМНЕ војуваат кој да биде пратеник, а граѓаните на Битола уште војуваат со кал и ископани улици. Со Тони и ДПМНЕ Битола тони. Затоа битолчани ќе го казнат ДПМНЕ на следните избори.